Најавите на премиерот Христијан Мицковски за целосно распуштање на судскиот совет и на советот на јавни обвинители е директно мешање во судството. Ова го изјави новоименуваната членка на советот на јавни обвинители Маријана Илиевска, која денеска во собранието даде свечена изјава. Илиевска додава дека сепак во судството потребни се коренити реформи. Сметам дека само со длабоки реформи во овие две институции би можела да се надминат овие состојби. Бидејќи самото распуштање, најавата за самото распуштање, мислам дека значи мешање во независноста на судството и на јавно-обвинителската функција, само со подлабоки промени, коренити промени во ова институција би можело да се постигнат целите и да се подигне довербата на граѓаните. Илиевска на денешната свечена изјава дадена пред председателот на собранието Африм Гаши, рече дека функцијата член на Советот ќе извршува чесно и одговорно. Таа се обврза и дека ќе работи посветено за враќање на довербата на граѓаните. Како член на Советот на јавни обвинители, ќе настојувам да се подобрат ваквата перцепција кај граѓаните и во јавноста и мислам дека со севкупна заложба на сите членови ќе придонесеме да се намали таквата перцепција кај граѓаните, се со цел да придонесеме кон намалување на корупцијата. Инаку Советот на јавни обвинители останува без еден член, Иџет Мемети, кој по скандалот со вмешаност во корупција се спогоди со обвинителството и доби условна казна, пошто и си поднесе оставка. Најверојатно неговата оставка ќе биде констатирана во текот на идната недела на една од собраниските седници, но засега нема најава кога ќе се предложи нов кандидат кој ќе го заземе неговото место.